На 30 септември ќе донесеме историска одлука која се однесува на иднината и која се однесува на доброто на идните генерации, на доброто на младите. Влезот во Европската Унија и НАТО целосно ги отвора перспективите и нуди неограничена можност за младите. Со почетокот на преговорите, а потоа и со членството во Европската Унија, младите од цела Македонија ќе бидат рамноправни со своите врсници од Европската Унија. Полесен пристап до стипендии и школарини, можности за пракса, обука и специјализации во земјите од Европската Унија, слободно движење и патување, дружба и размена на искуства и знаење со развиените држави се само дел од придобивките со членството во Европската Унија. За младите претприемачи, тоа значи слободен пристап до пазар од над 500 милиони потрошувачи, додека за младинските организации значи поголема соработка и креирање на квалитетни младински политики. Младите во Македонија ги препознаваат придобивките од членството во НАТО и Европската Унија и затоа се силно определени за Европска Македонија. Младите луѓе први ги најавија промените и сега први ја најавуваат иднината за Европска Македонија. На 30 септември младите масовно ќе заокружат за влез во Европската Унија и НАТО и затоа ве повикувам сите да го следиме нивниот пример и на 30 септември сите заедно да заокружиме за Европска Македонија.